Океј. Откако ги внесовме производите, одиме надолу, избирам опција за плаќање, фактура или при достава. Избирам фактура. Опции за испорака, до домашна адреса или пункт, до пункт. Тука ќе ви даде промени адреса, треба да кликнете. Односно, во кој град е пунктот. Крива Паланка, во мојот случај. А тука ќе внимавате кај некогаш може да го избриши, значи, градот, повторно ќе го внесите. И кај телефонскиот број гледате дека нема една бројка, ќе додадете нула. И за да ви ја даде опцијата долу, изберете адреса. Гледате дека е како замрзнато, не може да кликнеш на изберете адреса. Треба да кликнете на ова поле каде што е Пошта Северна Македонија, вака еднаш, лилаво да се обележи и тогаш ќе ви даде да ја изберете адресата. Откако адресата за пунктот е внесена, повторно одиме надолу и ја обележуваме Маршал Тито, на таа адреса се наоѓа поштата во Крива Паланка, но мора и Македонски пошти да биде обележено, и двете. Број на услужени клиенти